Повеќе од 15 тони зелка очекува да собере семејството Синанови од Валандовско Калково. Тие не се единствените по валандовските ниви каде интензивно се собира родот, кој годинава бележи рекордна цена. Откупувачите нудат и до 25 денари за килограм. Синанов вели дека цената е добра, но родот годинава потфрлил. Многу суша беше годината од летото и за таа слабо сум од родот. Да, али од цената сме задоволни оваа година па. И од ланската цена оваа година многу сме добри. Лани беше 4 динара, оваа година 24 динара. После 10 години па така ќе биде. До година ќе има повеќе и цената ќе биде помалку. Дека годинава добиле на премија тврди и Божинов од Јосифово, чии трактори наполнети со зелка се носеа на откупните пунктови. Тој вели дека е потребен редовен откуп со стабилни цени, ако сакаме да ги зголемуваме површините под зелка во овој регион. Ваа им беше последна година. И ваа година ако понаблеше народот, до година и на половина дали ќе беше. Ваа го испаќа, реално кажано, сега не смеам пред народот да кажам, најфино да биде 15 динара од почеток до крај зелката. И секоја година да биде така. А не ваа година 20 динара, до година 3 динара. Мемедов од Валандовско Калково веќе сериозно размислува до година да ги зголеми површините под зимска зелка. 25 до 25 динара качи ваа година. Задоволен сме од цената, али кила нема. Ево, јас имам ваа година 8 декара, лагам година да сеам повише, али ќе видиме што ќе правиме. Ако фаќам пари, ќе сеам, ако не, само 3 до 5 декара ќе сеам. Зимската зелка најмногу се одгледува во Валандовско-Гевгелискиот регион и има на повеќе од 100 хектари. Лани производството отскапуваше по нивите, но годинава земјоделците имаа среќа.